не само усвојувањето. Јо вето миратими, пор потенцој се иде имплементими и кати лиджи е шумиран сишам да и домоздошам. Порта пасор куште пр зѓедијата дрејта да демократике дуата зѓидан да консултоја на антаре тери, така шилите агенционит пр шарбиме медиатике аудио да аудиовизуеле, а века шилите ратава мас. Лиджи дуат ма њерте миратоа да та збатоат пр зѓедијата паракошме парламентаре.